Исчезнува полезниот дивеч од македонските ловишта. Господари на просторот се само волците и лисиците. Ова е констатација на кочанските ловџии кои се помалку пушките ги креваат за одстрел на зајак или на прелетен дивеч. Нифи со очи ретко ги гледаат. Има многу. Значи, тачно тоа сам пре... Мислам, наплодени. Има ги многу. И траги на снегу може да најдеш од вуци, лисици, куни. Полезен дивеч нема зајак, више тоа тешка работа. Едно време ги имаше и ервиците, каменјарки, меѓу тоа сега и ниги нема. Тоа исчезнува, тај полезен дивеч што е. Ваквата состојба е резултат на непланскиот лов кој со децении е вршен на терените во регионот, но и на многуте шумски пожари кои за најмалку 30% го намалија бројот на полезен дивеч. Секако, овде немало влијание има и негрижата на државата кон ловците на штетен дивеч, па наградите од типот на продажба на кожи, поени, но и парични исплати од Министерството, се помалку ги има. И претходно ланска година имаме одстрелано два волка, меѓутоа Министерството за земјоделие и шумарство, уопште не се сега, мислам, проверивме, не се пуштили. И па затоа и ловците не се заинтересирани да идат на штетен дивеч. По тоа што не пуштат пари. Според ловџиите, државата мора да го стимулира острелот на штетен дивеч, зашто состојбата на терен е загрижувачка. Само пред неколку дена, петмина ловџи од Кочанско одстрелаа волка и панталеј, кој се нафарил да го дави ловџиското куче. Вакви инциденти ќе има се повеќе, а најголеми жртви се сточарите, чии трла неретко се шведска маса за волците и чекалите.